Продолжува повредата на основните човекови права и дискриминацијата по етничка основа ке ромите. Се прекршуваат правата на ромите во областа на социјалната и здравствената заштита, но има и нееднаков третман на судските спорови за утврдување дискриминација на ромите при излез од Македонија. Ова го детектирала невладината КАМ во првите три месеци од реализацијата на проектот «Следење и известување за прекршување на правата на ромите», поддржан од Амбасадата на Сојузна Република Германија во Скопје, а работен во партнерство со Хелсиншкиот комитет за човекови права во Македонија. Од невладината КАМ преку сообщение до јавноста денеска потенцира дека не е наквиот третман на судските предмети за утврдување на правото на слободен излез од државата, само повеќе ја девалвира судската власт. Како да на некој начин се озаконува незаконитото постапување на полициските службеници. Едноставно, праксата која што е наметна Министерството за внатрешни работи, како да е прифатена и од страна на поделните поединични судови, и иста пракса како да ја озаконува. Спуштените рампи на граничните премини и тешко достапната правда за младата Суада од Делчево значат дискриминација. Сакав да патувам во странство, но затоа што немав гарантно писмо и ме вратија затоа од нашиот премин, од граничните. Требаше да патувам за Швајцарија и ме врати. Млад човек, секако дека сакам секада да шетам и дека имам право, да мислам дека има законски, дека секој може каде сака да патува, слободно. А значи не сум правила некои кривични дела за да не можам слободно да патувам. Но за ромите не се реши и проблемот со брзиот трансфер на пари. Тој и понатаму им го стега обрачот на социјалците. На терен измената на правилникот се уште не се спроведува, онака како што треба. Во текот на реализацијата на нашиот проект се судруваме со случаи во кои брзиот трансфер на пари се уште представува пречка за поништување, односно за укинување на правото социјална заштита на лицата од социјален ризик. Продолжуваат и пропустите во здравството, а со тоа и повредата на законот за правата на пациентите, од кам потенцираат дека АЗ од Делчево поради тие причини правдата ќе ја бара по судски пат, а незиниот случај не бил единствен. Инаку од март до крајот на јуни преку овој проект кој нуди и бесплатна правна помош, до невладината КАМ се доставени вкупно 48 барања за поведување постапки од сферите на здравството, социјалната заштита и дискриминацијата на граничните премини.